بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد Iznesu vam blagodarnost na Allah Jalla Jalaluhu, salavat i selam na njegovog pejgamber Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. S pomoć na Allah Jalla Jalaluhu ću joj prenesam jedan hadis koji go prenesu Enes ibn Malik radijallahu anhu. Deka adan nebiju rađulan kad juhid hatta sara mitle l-farah. Deka pejgamber sallallahu alaihi wa sallam posjetil čovjek kogo bolesta go iscrpila i go iznemoštila. Turi stanal kako malo pile, kako malo vrapče. Fa kale sallallahu alaihi wa sallam, hal kunta dauta Allaha bi šeyin. Pa pejgamber sallallahu alaihi wa sallam mu reče, da li si go zamolil Allah jalla jalaluhu su nešto? Kale naam, reče da. كنت أقول اللهم ما كنت معاقبي به في الآخرة فعجله لي في الدنيا. Човекот одговори потврдно дека му правил дова на Аллах Азза ва Джал. Аллахо мој, она со што сакаш да ме казниш на ахирет, забрзаја казната за мене на овој дунјалок. Кажано со други зборови, овој човек му правил дова на Аллах Джелле Джелалуху, о Аллах, мојата казна која е предвидена за ахирет, забрзај ми ја уште на овој дунјавок. Факале саллаллаху алейхи васалем, и пегамберот Мухаммед саллаллаху алейхи васалем рече Субхан Аллах, славен да е Аллах и чист од секоја мана. Овој збор Субхан Аллах е збор на чудење. لا تستطيعه او لا تطيقه. Ти тоа не можеш да го поднесеш, му вели пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, да бараш од Аллах азза ва джал казната ахиретска да ти ја забрза на дунја. فهل قلت, зошто не ја рече ова тоа, اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Зошто не ја рече ова тоа, Аллахо мој, дај ни на овој дунјалук добро и дај ни на ахирет добро и заштити не, сочувај не од казната во огното. Пренесува Енес и вели, قال فدع الله فشفاه. И потоа човекот, од како го поучи пегамер саллаллаху алейхи васелем, со оваа дова, човекот почна да ја прави оваа дова и Аллах азза ва джелле го излечи. Овој хадис го пренесува имам Тирмизи под број 3487 и хадис е сахих. Од овој пример и од овој вистински автентичен хадис можеме да излечеме неколку полки. Прво, Кале Невови во овој хадис, вели исламскиот научник Имам Невови, познат коментатор на збирката на хадиси од Имам Муслим, вели прво во овој хадис се гледа забрана да човекот бара казна да му е забрза Аллах Джелле Джелалуху на овој дунјалук. Второ, вредноста на довата Аллахумма атина фи дунја хасен ва фи лахирети хасен ва кина дабен нар. От тука гледаме дека ова е дова, дова која се спомнува во Курана Зимушан, за која Енес ради Аллаху анху вели, кал, кјане аксару дуај Неби саллаллаху алейхи ва саллем, Аллахумма атина фи дунја хасенетен ва фи лахирети хасена ва кина дабен нар. Вели Енес ибн Малик, дова која најредовно, најчесто ја правил пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, беше Аллахума атина фи дунја хасенетен, ва фил ахирети хасенетен, ва кина азабен нар. Муттафакун алейх. Овој хадис го пренесуваат Бухари и Муслим. И Енес ради Аллаху анху, секогаш кога сакал да прави некоја дова, секогаш ја правил ова дова. Второ што може да се извлече од овој хадис е дозволата за да се рече овој збор при чудење Субханаллах. Значи човек кога се чуди, треба да рече Субханаллах славен и да ја возвишен Аллах Джелле Джелалуху. Истовремено овој хадис потврдува колку е пожелно вредно да муслиманот оди на посета кај еден брат муслиман, бидејќи посетата на болен човек представува едно големо вредно дело. Дури пејгамбер саллаллаху таала алейхи ва саллем рекол,
ako čovjek odi da posjeti nekoj bolen čovjek nautro, salla alejhi seba'una alf melek hatta yumsi. 70.000 meleki se molat za nego, se dodeka za noći. Wa in kane mumsijen, salla alejhi seba'una alf melek hatta yusbih. Hadisun sahih. A ako odi na večer, da posjeti bolen čovjek, za nego se molat 70.000 meleki dodeka se razdeni. Istovremeno, ovaj hadis ne poučuva deka ne je poželjno i deka je mekruh da čovjekot da bara da Allah mu je zabrzao njegovata kazna i da pobrza da moli za da bude staven na iskušenje. Što se odnesuva za dobroto na dunja i na ahiret, islamskata ulema veli deka dobro na dunjaluk znači i padet i oprost na grehovi. Dodeka dobro na ahiret, znači džennet i oprost. Međutoa, Ali radijallahu anhu veli, deka dobro na dunja, znači dobra pobožna žena. Dodeka na ahiret, to znači džennet. Međutoa, po golemiot broj na islamski komentatori, smeta deka dobro na dunja, znači sekoje dobro so koje čovjekot se raspoloživa, so koje čovjekot naođa mir vo svojata duša, додека добро на ахирет, значи влекување во дженет и спасување од джехеннемската казна. Го молиме Аллах Джелле Джелалуху да не направи од оние, кои ќе бидат секој пат со ова дова Аллахума атина фи дунја хасанетен, во фи лахирети хасанетен, во кина дабен нар. Аллаху наш дај ни добро на овој дунјалук и дај ни добро на ахирет и сочувајне од казната во джехеннем. Во салли Аллаху аля сидна Мухаммед, во аля алихи, во сахбихи, еджмаин.